Генералниот бугарски конзул во Битола Димитар Иванов и председателката на Сдруженијето за македонско-бугарско пријателство од Битола Маринела Петреска денеска донираа 23 таблет компјутери со вклучен интернет за учениците од Централното основно училиште Кочорацин од село Иванјевци, кои што доаѓаат од социјално ранливите семејства. Преку проектот Учиме заедно од дома во рамки на програмата за помош и развој досега беа донирани 200 таблет компјутери, кои, како што рече генералниот конзул, бугарската држава ќе помогне на голем дел од учениците во регионот за да можат да се школуваат. Вече изцяло две години целият свят е обхванат од пандемијата COVID, което създава много сериозни проблеми. Веќе две години целиот свет живее во пандемијата COVID, која создава многу сериозни проблеми, а најмногу кај децата. Поради таа причина, при секој бран на COVID се наложува децата да учат онлайн. Решивме со Сдруженијето за македонско-бугарско пријателство од Битола, но и по програмата за бугарска помош за развој, да донираме на децата од Пелагонискиот регион 200 таблет компјутери, за да можеме да им го лесниме нивното школување. Така што сметаме дека со овој наш чин на бугарската држава ќе им дадеме можност на се повеќе деца да учествуваат поактивно во школскиот процес и тоа ќе го продолжиме и во иднина, со цел да им помагаме на децата да можат да се развиваат во една понормална средина. Во Централното основно училиште Кочорацин во село Иванјевци наставата ја следат 163 ученици од прво до девето одделение, заедно со подрачните училишта од околните села Беранци, Долно Српци, Лознани, Трновци и Светотодори. Денес сме посетени од Бугарското здружение, каде што ние повеќе години имаме поголеми соработки со госпојата Маринела. Нашите деца често пат учествуваја на разни работилници, семинари, изработки, кои што беа изложени во нивните салони. И денес сме благодарни што дојдоа тука да не посетат и ни донира определен број на таблети, кои таблети ќе бидат донирани на дечина со социјални загрозени семејства. Се надевам дека овие таблети директно ќе поминат во правилни рачина и правилно ќе бидат искористени. На почетокот на годината, Сдруженијето за македонско-бугарско пријателство го реализираше проектот насловен «Учиме заедно од дома», кој што беше финансиран од Министерството за надворешни работи на Република Бугарија по програмата «Бугарска помош за развој». Во првиот транш се доделија 100 таблети во неколку училишта во Битола, средни и основни училишта. Е, сега во вториот транш поделихме веќе таблети во Крушево, во Прилеп и секако на нашите пријатели од училиштето во село Иванјевци, затоа што тие децата од тоа училиште активно ни учествуваат години наназад во низа наши активности, било то литературни конкурси, поетски вечери, работилници за изработка на мартеници и во други активности. Чи денеска беа поделени 23 таблети, составна част од пакетот е интернет картички, с които децата ќе можат каде и да са, да можат да следат наставата онлайн. 23 таблета денеска се донирани за различни категории на деца. Се надевам дека ќе бидеме од помош за сите нив безпрекорно да завршат учебната година и да продолжат своето образование. Со денешната донација, Сдруженијето за македонско-бугарско пријателство го заврши проектот «Учиме заедно од дома», но тука не застануваат. За наредниот период најавија уште проекти со кои, како што рекоа, ќе бидат од корист за целокупното општество од Битола и околината.